сакам да сватите и да знаете дека сите родители на умрените и убиени деца се во таква една здравствена состојба во која што одвај доаѓаат. Нон-стоп се под лекарства, нон-стоп се под седативи, што значи дека и нивната здравствена состојба е нарушена до висок степен. Меѓутоа, сепак тие доаѓаат. Јас би сакала на сите учесници кои што се во постапката да препорачам најсериозно однесување, затоа што станува збор за стварно сериозен предмет. 6 години, можете да замислите, во неизвесност се наоѓаат фамилиите. 6 години секогаш размислуваат зошто е тоа направено, кој го направи. Па толку време помина да не може, значи, истрагата, не само истрагата, да дојде до една суштинска главна разрешница на работата, затоа што сепак не станува збор овдека за политика, не станува збор за пари, не станува збор за да градиме објекти, станува збор за живот, нешто неповратно. Потоа, животите, исто така, здравјето на сите овие семејства е разнишано и уште повеќе се разнишува. И затоа е нивното однесување, веќе нивните живци, нивните нерви се при крај. И од тој аспект барам, значи, од сите најсериозно однесување и најсериозен пристап. Другото, сите го знаете, што и да се каже, е можеби многу малку или многу сувишно, се додека не се најдат вистинските сторители, затоа што не е важно само да се изнесе пред правдата некое лице. Треба да биде она лице кое што навистина го извршило тоа злосторство.